Два вентила од 8000 евра се уништени од водосистемот Брегалница кај Долни Балван, Штипско. Некој несовесен граѓанин или како да го наречеме, земал искршилни два шибера. Фи, овде што е шибер, тоа е Фи 300, а на горе на захватот ГК 16 шиберо е Фи 400. Овие вентили се услов за контрола над водата која сега е неискористена. Тие шибери служат за пуштање и за сопирање на вода. Али во оваа ситуација ние не можеме ни да пуштиме, ни да сопреме, затоа што горе тај шибер е наменет да отвориш или да затвориме одма до магистралниот канал, а тука е тај за во поле пренаменет, беше замулен и сега се приклучија луѓето да си ги наводнат луцергите. Иако вредноста на украдените вентили е голема, уште поголема е штетата од неможноста за наводнување. За сите е штета. Тука цело поле за вода плаче. Цело поле, луцерките, пшениците, лојзето, горе после речи го, пченката, дињи, јубеници имам тука сејано. Тоа е се исушено више. Се до решавањето на проблемот поправка на вентилите, најмалку 100 хектари жито и други земјоделски култури се под ризик да не успеат. За ризикот да се намали, преку алтернативни решенија се работи на приспособување на системот. Дали земјоделците ќе успеат е неизвесно.